Заврши законскиот рок за легализација на дивоградбите. За да им излезе во пресрет на граѓаните, канцеларијата на општина Прилеп синоќа работеше се до полноќ, за да ги прифати сите барања. Инаку деновиве, на шалтерите имаше вистинска гужва од оние граѓани кои сакаа во последен момент да ги легализираат своите диви објекти за 1 евро од метар квадратен. До минатата недела негде имаше 2000 и она како непишано правило да последните денови се користат за поднесување барање. Последната недела се пријавија уште 1000 барања, што значи дека се заокружи бројката некаде околу 3000. Точната бројка ќе биде дефинирана по сумирање, односно внесување во деловодниците. Меѓутоа, она што не радува дека граѓаните масовно се одзваа, го искористуваа своето право. Со овие нови 3000 поднесени барања во продолжениот рок, во Прилеп вкупниот број на барања за легализација се искачи на околу 18.367. Од нив досега се легализирани над 8000 објекти, со што Прилеп е лидер во Македонија кога станува збор за легализацијата. Мислам дека онака како што е експедитивна општината, секторот за урбанизам, меѓутоа да и пофалам и приватните катастри во изработка на елаборатите, како и државниот катастар. Се надевам дека, како што бевме најдобра општина досега во процесот на легализација по број на легализирани објекти, така ќе продолжиме и понатаму, запазувајќи сите рокови кои се дадени со завршувањето на овој закон за легализација. Од Министерството за транспорт и врски информираат дека во продолжениот рок на ниво на држава до вчера биле поднесени околу 50.000 нови барања. Значи, сега вкупно во целиот период од 2011 до денес биле поднесени над 400.000 барања за легализација. Легализирани и заведени во катастар биле околу 147.000 објекти, а сѐ уште не била позната бројката на оние објекти кои се легализирани, но од различни причини сѐ уште не се евидентирани во катастарот.